Државата во истокот ќе гради или поправа 190 километри државни и регионални патишта. Годишната програма за работа на Агенцијата за државни патишта за овој дел од државата предвидува изградба на околу 99 километри нови патни правци и реконструкција и санација на дополнителни 91 километар. Дополнително ќе се финансира и изградбата на автопотот Миладиновци Штип, кој треба да биде готов до септември оваа година. Со собствени средства агенцијата планира да го гради државниот пат А3 на потегот од Делчево до Звегор, во должина од 5 километри. Како и регионалните патишта Делчево-Пехчево, каде се планирани 15 километри, и Берово-Виница во должина од 7 километри. Државата ќе ја финансира и рехабилитацијата на делницата од Кочани до Делчево долга 53 километри, а ќе се работи и на санација на свлечиштата од Лакавица до Неготино и од Делчево до Берово. Дополнително за изградба и реконструкција на 110 километри патишта на истокот, државата со кредит ќе се задолжи кај ЕБОР. На овој начин ќе се градат експресните патишта Штип Кочани од 23 километри и Штип Радовиќ од 40 километри, а ќе се реконструираат делниците Пробиш Штип Крупиште од 17 километри, Штип Радовиќ 20 километри и Македонска Каменица Саса од 1 километар.